Ќе дојде ли до промена на начинот на живот во 21. век, каде дел од населението живее во одлични услови, а други едвај преживуваат? Без вода, затоплување, во мизерни услови без вработување и средства само од социјална помош, живеат еве на пример дел од ромската заедница во град Штип. Ние тука немаме вода, немаме, мислам, како да ти кажам, да, те топлина нема тука, ќе паѓа во село внатре, што има, мислам, што е градено, да греди тие работи, се ќе паѓа. Значи, не се живее тука. Има најави дека ќе се градат еве нови куќи. Што значи тоа за вас? Да, така јас слушна, јас и со Ерол, јас се збори со него, он рече дека треба да се даваат некои куќи. Во предизборната кампања на Социјалдемократскиот сојуз стоеше ветувањето од сегашниот градоначалник на општина Штип, доктор Николов, за изградба на 100 типски куќи за најранливите категории граѓани. Проектот е во тек, само започнува со изградба на нови 47 типски куќи кај населбата Света Недела, чии завршни проекти се веќе започнати. Проектот 100 типски куќи во населба Света Недела останува како проект за 100 типски куќи, меѓутоа тоа ќе биде во фазно работење. Првата фаза ќе бидат реализирани 47 куќи од овој проект, со тоа што веќе имаме обезбедено урбанизирана локација, а нашите комунални претпријатија треба да ја завршат нивната работа со водовод, канализација и електродистрибуција за снабдување со струја на овие типски куќи и веќе во брзо време започнуваме со изградбата на првите 47 типски куќи од 100-те наменети за ромската заедница. Повеќе фактори се влезени во игра, значи тука ќе имаме проектанти, консултанти, градежни, комунални претпријатија, значи повеќе страни влегуваат во работата и изведувањето на овие типски куќи, така да од кога ќе се испотпишат сите договори со сите поединци кои што се вклучени во овој проект, ќе започне реализацијата на истиот. Овој проект под назив Штип и Берово заедно за подобрување на условите за живот на ромската заедница е финансиран од ИПА фондовите на Европската Унија и се обезбедени околу 900.000 евра, од кои што 650.000 евра се за општина Штип. Оваа општина свој удел во овој проект има со околу 70.000 евра. Моментално е потпишан преддоговорот со Европската Унија и се префрлени околу 440.000 евра на сметка на општина Штип, од кои 310.000 евра се за реализација на проектот во Штип, а останатите на проектот во Берово. Денеска е потпишан и договорот со комуналните претпријатија за почеток на реализација на водовод и канализација на местата каде ќе се изградат типските куќи, односно во населбата Света Недела.